На 43-годишниот родител кој физички нападна двајца малолетни фудбалери на натпреварот меѓу Шкуп и Брегалница ќе му се суди на 18 септември во Штипскиот основен суд. Продолжен му е и притворот на 30 дена, информираше судијата на претходна постапка и портпаролот на Основниот суд во Штип, Сашко Ѓоргиев. Основното јавно обвинителство веднаш покрена и обвинителен предлог против 43-годишниот родител за кривично дело насилство, што се случи на игралиштето Бело Брдо на 24 август. Инцидентот се случи во 89-та минута од натпреварот, кога судијата поради прекршок доделил втор жолт картон, со што го исклучил од игра синот на осомничениот кој играл за фудбалскиот клуб Шкупи. Незадоволен од одлуката, најпрвин синот се однесувал неспортски и со тупаници и клоци се обидел да се пресмета со еден од фудбалерите на фудбалскиот клуб Брегалница. Тогаш на терен влегол таткото и тој со тупаници и клоци почнал да ги удира двете деца, нанесувајќи им телесни повреди. Повеќе набиеници и скршеници на нос без дислокација. На игралиштето влегле и други лица од публиката, кои спречиле натамошна ескалација на настанот. Фудбалската федерација на Македонија веднаш му изрече најстрога казна, исклучување од фудбалска организација на играчот со дрес број 9 од фудбалскиот клуб Шкупи, чиј што родител е во притвор. Покрај него на уште двајца фудбалери на Шкупи, кои се вклучени во инцидентот, им изречена казна забрана за играње во траење од 3 месеци, казна да не игра четири натпревари за работи и 15-годишен фудбалер на Штипска Брегалница, кој што се впуштил во груба игра и самозаштита при нападот. За овој инцидент има и мерки и за двата фудбалски клубови.